Во македонскиот блок веќе се случуваат два, три пати, четири пати премиери се менуваат, во албанскиот блок останува иста гарнитура на политичари. И за доброто на ДУИ е добро да оди еден период во опозиција. Една партија не е партија ако не отишла никогаш во опозиција. И за државата е добро, многу се инфилтрирани во сите институции, дури имаат веќе и токсичен ефект во институциите, а и трето, и за албанците, да видиме една нова генерација на политичари како ќе раководат. Нели, Гостивар, Тетово се пример на многу подобро менаџирање на општините отколку нашите претходници кои што беа градоначалници од ДУИ, така да многу легитимно е, го почитувам и ставот на господинот Села, тој мисли дека треба да се биде со ДУИ, нека си продолжат со ДУИ. Ние ќе го водиме нашиот натпревар, нашата политичка битка, за да го одржиме нашиот збор за тоа што почна.